Во терминот кога вообичаено зборуваме за театар, за музика, за концерти, генерално за културата и за уметноста, денеска ќе ви сервирам информации за еден навистина убав концерт кој што ќе се случи овој петок на 25 ноември во камерната сала на филхармонија. Станува збор за камерниот концерт кој што е насловен Музика и страст. Малку повеќе за концертот, меѓутоа и ќе ве запознаеме со личната приказна на еден од главните виолинисти кој што ќе доминира токму на сцената во петок, Ѓорги Петровски, кој што од Охрид успеа да стигне во Германија и веќе таму да музицира и да работи, да живее, и неговата приказна денеска ќе ви ја пренесеме тука во Утринска. Ви го представувам Ѓорги Петровски, виолинист, и неговиот ментор, кој што, односно тие двајцата заедно утрина во Германија допатува, господинот Ханс Петер Хофман. Добро ви утро, добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Како сте, Ѓорги? И како патувавте, прво тоа да прашам. Супер пријатно и благодарам за убавите зборови. И благодарам и да ги поздравам вашите гледачи. Нашите гледачи делумно може би те познаваат, меѓутоа може ли некако во кратки црти да ја долувиме и прикажаме твојата приказна? Роден си во Охрид, меѓутоа веќе со години наназад живееш, функционираш, работиш во Германија, настапуваш во престижни сали, работиш со престижни ментори како Ханс и многу други. Животот едноставно те однесе на сосема друг крај од Охрид. Точно, да. 7 годишна возраст започнав во Охрид, учев во музичкото училиште таму, се запишав на факултетот дека на во Скопје и среќата ме однесе во Германија. Имам за огромно задоволство е мое што го познавам маестро Хофман, кој ми отвори други погледи кон музиката и како треба да се свати музиката. Што значи неговото име во вашите рангови или рамки, еве да им доловиме на гледачите? Бидејќи велиш ти е престиж. Точно. Професорот Ханс Петер Хофман е исто професор на факултетот во САР во Сарбрукен. И јас искрено чувствувам огромна благодарност што на таја возраст што бев тогаш го запознав и во нашиот круг во Германија, а можам да кажам и во Европа, неговото име е... Значи многу. Значи многу, да. Да. Господине Ханс, Ѓорги ќе ни помогне денес околу преводот. Ѓорги сподели пофални зборови за вас, меѓутоа, ајде вие од другата страна, како професор, како би го карактеризирале Ѓорги како ученик и неговата љубов со виолината? Ich habe sehr gute Worte über Ihnen gesagt und jetzt bitte... Was denken Sie über mich? Ja, Ѓорги ist ein unglaublich sensibler Musiker, sehr offen, hat alles positiv aufgenommen, was wir versucht haben zu erreichen. Es war eine sehr konstruktive Arbeit und ich bin glücklich über die Entwicklung, die er im Laufe der Jahre genommen hat, in der Zeit, in der wir zusammengearbeitet haben. Вели дека е многу благодарен што ме познава мене, како уметник сум сензибилен музичар и дека многу имам унапреднато во последните години. За прв пат сте во Македонија, предпоставувам? Зинзија сте смахи во Македонија. С оглед на тоа што допатувавте доцна ноќта, немавте можност да ја запознаете нашата земја. Допрва ќе ви се отвори таа можност. Аз во вие зинзија шпет ге комен, он зи кене нигзо филе ус Македонија, но е звијат и нем ге фали. Да. Што очекувате од концертот кој што заеднички ќе го понудите во петок? Или што можеме да им кажеме на гледачите дека имаат мож оние кои што ќе дојдат да доживеат. Was können wir sehen am 25. November im Konzert? Also, es wird auf jeden Fall ein Duo geben von Mozart für Violine und Viola. Das wird der liebe Ѓорги mit einem guten Bekannten Bratscher spielen. Dann werden wir ein Streichtrio für zwei Violinen und Bratsche von Dvořák spielen. Die kleinen Stücke, ganz hübsche wirklich nette Komposition, dann wird es ein Lied geben, es wird deine Bekannte oder deine Lebensgefährtin singen, nicht wahr? Kleine Pause und am Ende spiele ich mit einer mir noch unbekannten Pianistin die Violinsonate von Johannes Brahms in D-Moll. На програмата ќе биде, ќе очекувате една разноврсна програма од Брамс, Моцарт,
На програмата е дуо, кое јас ке го изведам со мој пријател од Литванија, Айнис Каспевичиус. Потоа ќе имаме едно дуо, трио, тоест, извинете, со професорот Мартин Димитров и виолистот Айнис. И на крај, како заклучок на цел концерт, ќе биде две трија со познатата наша оперска пејачка Милена Арсовска и дуото на прекрасната Брамс виолинска соната на професорот Хофман и Елена Атанасовска. Да, за оние кои што се љубители на класичната музика, верувам дека ова дополнително им значи за да дојдат и нели навреме си обезбедат билет. Концертот е на 25-ти во петок, во колку часот започнува? Во 20 часот. Во 20 часот, камерната сала на нашата Точно. Филхармонија. Ѓурге, утрово кога те најавивме, споделивме дека нели твојата приказна започнува во Охрид, како што сподели ти, меѓутоа те носи во Германија и веќе свириш на галијано виолино од 17-тиот век. Што тоа значи и која е нели личната сатисфакција да свириш ваков инструмент кој што е нели редок во светот и како го заслужи? Па знаете како, уште од мала возраст секој виолинист сонува да има една виолина како Страдивари и Галијано. Да. Мојот пат случајно, но и со мојот развиток, со мојата надоградба на моето знаење околу музиката ме донесе до фондацијата Маджини Штифтунг, која е швајцарска фондација. Преку одредена селекција имав можност да ја добивам на 3 години. Сега можам да кажам дека колку време веќе ја користиш? Па веќе година и пол. Значи што половина ти е останато. Каде сите прошата галијано виолината? Па можам да кажам низ Австрија, низ Брегенс, Виена, Салцбург, цела Германија, Италија. Тоа те прашав и зад камерите. Кое е посебното чувство кое што го имате вие уметниците да свирите на толку стари инструменти? Точно. Посебно е самото дрво кое дава прекрасен звук, кој може да исполни цела сала. Сакаш да кажеш дека денешните инструменти не можат да го постигнат тоа или... Можат, али многу е поразлично. Различно е старо и ново. Јас сум се залагам и за двете да имаме поддршка и на наши, а и странски нови мајстори кои изработуваат виолина, но секако секој виолинист кој ќе го прашате е залюбен во стар инструмент. Добро, ти посакувам успех и во следната година и пол користење. Господинот Ханс, ке ни каже ли на каков инструмент свири? Дали тој има ваква можност за редок инструмент да користи? Können Sie uns sagen, welchen Instrument spielen Sie? Ja, ich spiele eine schöne ältere italienische Geige aus dem 17. Jahrhundert von Antonio Mariani. Von denen gibt es nicht sehr vieles, also ein sehr seltenes Instrument. Свири стара италијанска виолина исто така од 17 век Антонио Маријани, кој нема толку голем број од овој мајстор. И е особена чест за него да свири на тој инструмент. Да споменеме дека овие неколку денови, колку денови всушност ќе бидете во Македонија? Три дена. Три дена, значи после концертот си мораме обврските не налага, да се. Да, верувам дека ќе биде богата агендата овие три денови. Не сте тука само за концертот, посебно господинот Ханс ќе има можност да менторира и да нели подучува што се вели да го пренесе своето знање тука во Македонија. Може да подобјасниме за што станува збор, која ќе биде вашата улога, за кого сте ќе бидат наменети часовите? Идејата беше започнала уствари од мастер класот. Како го нарековме мастер клас, а тоа е моја залагање за овдешните инструменталисти, но ја продлабочиме малце идејата и направивме за соло пеење исто така. За виолина ќе биде маестро Хофман, за соло пеење ќе биде нашата оперска дива Милена Арсовска и за виола ќе има Айнис Каспревичиус од Литванија. Направивме еден склоп од 3 дена, мало интензивно, али мислам дека ќе биде еден голем плюс и подстиг за нашите млади, а и секако искусни инструменталисти и пејачи, да им дадеме малце подстиг и да размениме идеи, бидејќи тоа е музиката е размена на идеи. Баш така.
Кратко време сте во Скопје, ке го предавате вашето знаење на овдешните студенти. Меѓутоа, генерално, ете, кога имате и кратко време за да можете да нели, менторирате и пренесете знаење, кој е најважниот совет кој што секој пат им го давате на студентите, без разлика нели, дали сте тука, во Германија или било каде во светот? Sie kurze Zeit hier und Sie geben Masterclass. Und was können Sie die jüngeren Geigerinnen einen Rat geben? Zu verstehen, dass Musik die Sprache der Liebe ist und die Sprache des Friedens, der Verbindung von Menschen. Musik ist reine Magie. Und das sollte man nie vergessen, bei all dem Druck, den man in diesem Beruf empfinden kann, Stress und Nervosität. Aber es gibt etwas, was die Menschen von Grund auf verbindet, was alle Menschen verbindet, über die Grenzen der Länder und über die sprachlichen Barrieren hinweg. Und das sollte man nie vergessen. Musik ist was unglaublich Starkes. Значи, музиката, најголемиот совет кој може да го даде на виолинистите е дека не сме да има стрес, дека музиката е само спојување на идеи и во оваа стресна професија мораме да најдеме слобода. Своја слобода на која ќе можеме да се надградуваме. И да се изразиме. Точно. Да, точно. Ја чувствуваш ли ти, Ѓорги, таа слобода во Германија? Можам да ви кажам дека, слободно можам да ви кажам, последните години почнав да го чувствувам тоа. Секако не сум дојден до највисоко ниво, али секоја година и до крај на животот мислам дека ние учиме. А тоа е најбитното, да разменуваме идеи и да учиме. И да сме отворени за примање на нови работи, за учење. Која е твојата матична куќа во моментов? Имаш место каде што си вработен или си фриленсер по модерен израз? Мојата определба беше да бидам фриленсер. Работам во Германската филхармонија во Рајналфац, исто така во театарот во Хајделберг и во симфониски оркестар Форалберг, каде и професорот Хофман е концерт, гест концерт мајстор, што е особена чест и има премногу концерти, премногу обврски, ама најбитно е да има уживање во сето тоа. Тоа е твоја лична желба и личен избор да бидеш фриленсер, односно да можеш да бидеш достапен во повеќе куќи. Точно. Или имаш замисла и желба во животот еден ден, не знам, да бидеш дел од некоја друга куќа? Не, желбата ми беше да бидам фриленсер, бидејќи ќе можам настрана од моите врски во оркестарот, бидејќи има таму секој дневни проби, секоја недела има по 2-3 концерти, која ќе бидеш фриленсер можеш да избереш што сакаш да свириш и плюс да работиш вакви проекти како што го направив овој. Затоа сакам да има баланс измеѓу работа и исто задоволство вакво што придобивам од овај мастер клас. Колку години е вашето работно искуство и дали имате се уште можеби некоја цел која што се уште не сте си оствариле и сакате, не знам, вашиот следен предизвик можеби во иднина? Wie lange arbeiten Sie und haben Sie weitere Ziele zu erreichen? Also, wie lange ich jetzt schon im Beruf bin oder? Genau, im Beruf. Ja, ich unterrichte bereits seit meinem 27. Lebensjahr in einer Institution. Ich habe allerdings auch schon mit 16 begonnen, privat zu unterrichten. Also ich unterrichte schon sehr lange. Und weil ich sehr früh als kleines Kind angefangen habe, Geige zu spielen, bin ich auch schon sehr, sehr, sehr lange als Geiger tätig in jeder Funktion. Sehr oft als Konzertmeister in verschiedenen Ensembles und Orchestern. Natürlich auch immer wieder als Solist und Kammermusiker. Ein breites Spektrum voller wunderbarer Erfahrungen, vor allem international. Ich habe sehr viel verschiedene Musiker international kennenlernen dürfen. Das war immer eine Bereicherung. На 27 годишна возраст започнува со својата работа, но од 16 години веќе приватно предава. Од 16? Од 16, да. Почнува да работи во многу оркестри и неговата работа како концертмајстор во сите оркестри кои се камерниот оркестар во Манхајм, Форалберг, симфони оркестар, точно така, го тера да оди напред и да развива нови идеи. Колку често се враќаш, Ѓорги, во
во родниот Охрид? Би сакал јас почесто да биде тоа, но еднаш годишно гледам да бидам во Македонија и да ги видам. За оваа 2022 ова е тоа еднаш годишно. Мислам дека да, ова ќе ова е тоа. Добро, со оглед на богатата агенда, одлично е што те имаме и што ќе можеш, претпоставувам дека приватно многу малку ќе имаш време за точно, фамилијата да, и пријателите, ама од друга страна можеби тие ќе дојдат на концерт во. Да, ќе бидат сигурно и би сакал ако може да ги поканам сите, секако, сите ваши гледачи кои ве следат да дојдат. Концертот трае 1 час, можда час и 10 минути, но ги уверувам дека да дојдат, да размениме своји енергии во тој 1 час и едноставно после концерт да се релаксирани и да одат дома со чисти мисли. Тешко ти беше изучувањето на германскиот или не? Па, секој ден се повеќе и повеќе го усовршувам. Тешко беше на почетокот, но све што се сака ќе се... Да. Ханс, како ви оди вам со македонскиот? Ви гец, ми ти... Научивте ли нешто? Разменивте ли по некој збор? Их фанга ан. Започнува. Започнува да учиш. Што научивме пред малку? Вас хабен зи гедент ги ради. О, факес. Добро утро. Добро утро. Ете, така ќе ве поздрави Ханс. Ми беше задоволство што ве запознав и навистина ви посакувам успешен концерт во петок, 20 часот камерната сала на филхармонија, ќе биде вистинско уживање со целата таа екипа која што ја споделивте целиот репертоар. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам вам на пријатниот разговор. Се надам дека и нашите гледачи жива во овој сегмент од емисијата Заедничка покана да бидете во петок во филхармонија и да се препуштите така пред викенд во вистинско музичко уживање.